не выеду. Не выеду. Дино и Благица се талентирани, паметни и креативни луѓе, имаат попреченост, но не се чувствуваат изолирани благодарение на нивните згрижувачи. Сите знаете дека свирам, дека глумам, дека идам стано во порака, па после тоа идам... Колку представи до сега си имал? 13 години работиме и секоја година по една представа, така? Значи 13 представи. 13 представи. Мојата желба е да згрижам утре деца, да помогнам, што немат родители, да бидат на топол дом и да имат покрив на главата. Дел од нив ги раскажаа нивните приказни за Телма, но пате и апел за сите граѓани кои имаат кревет плюс, да ги згрижат и да им помогнат на овие лица. Пред 15 години на 7 месечна возраст грижихме девојче која сега има 15 години. Инаку Байрамша е дел од моето семејство и ние не можеме да си го замислиме секојдневието без неа. 20 години или една третина од мојот животен век го посветив на две девојки кои ни го збогатија животот и семејството, ни го проширија за еве 20 години скоро. Убаво е да се биде згрижувач, треба голема посветеност, голема пожртвуваност. Државата има 7 згрижувачки семејство, те со ЕС Детското село. Денеска добија плакети од надлежните, кои пак се надеваат дека оваа бројка до година ќе се зголеми. Да повикам сите заинтересирани згрижувачи, кои што или потенцијални граѓани кои што сакаат да се занимаваат со згрижување, да се обратат во нашиот центар за поддршка, бидејќи во државата се си уште потребни голем број на специализирани згрижувачки семејства, згрижувачки семејства кои што во својот дом ќе згрижат деца со попреченост или пак возрасни лица со попреченост. На сите деца им е потребен топол дом и љубов, а заедно здружени верувам дека можеме да создадеме свет каде што ниту едно дете нема да остане запоставено. Под мотото «Подај рака и промени живот, стани згрижувач» во Скопје се одбележа 3 декември, меѓународен ден на лицата со попреченост. Глобалната статистика говори дека околу 1 милиарда луѓе, односно 15% од вкупната светска популација, живее со некаков вид на попреченост, велат надлежните.